Uite, Martina, tu că eu v-am furat episodul Minecraft preživявание. Е, отидов назад во кейвот и ки земав сите работи, ако не гледавте првата епизода, ќе знаете. Нема да знаете што зборам. И реков дека ќе добијам доста за Full Iron Armor и добив баш во првата епизода. Сестра ми не ми веруваше, но ја добив. И сега оваа епизода ја сакав, како што кажав, да ја градам куќата тука. И таму има една шума со такви дрва ја што ги сакам, чекајте. И тоа, ајде да почнеме. Нина, ти како мислиш, куќата какво да ми биде? Па да ти биде со камења, мислам е најдобро, тоа е најубав избор. Да, добро, ќе ставам малку дрва како... Да, така, убав дизайн. Ова е втор ден, така пишува. Добро, ама ја мислам дека прво да отидам таму горе, да си ги ставам сите некои работи на нешто место и после да отидам таму или како? Со дека со брод можам одма да отидам. Па да, можеш со брод да си отидеш до таму, така е побрзо. Ајде сега. Ама ако знаеш да возиш брод. И тоа, куќата ја мислам дека ќе има како честрум, да. Ќе си имам посебна соба и тоа. Баба ќе биде. Па шо друго да ви кажам? Ајде, прво да најдеме некое место за каде да ги оставиме работите и се тоа. Може? Да, ја би сакала да направиш куќа, како куќа, ама околу не за да биде се со снег. Убаво ќе биде така. Снег, не со снег. Таму ги најдеш многу добри работи. Па, мислам дека, ајде најдеме, па видиме, не знам, снег, може нешто ќе изграм таму горе, да, снегот? Е, баш снег има тука, ајде тука ја гради снег, да кукичка. Качи се горе. Качи се горе, да не знам, прем па го горе да изграм, нешто друго може да горе ќе изграм, чека да видим. Па да. Кошки може си фар, да се направам. Уу, ба поглед има. Чуриште, добро. Ово изгледа добро, мислам дека вака ово изгледа добро. Можеме вака со скали некако. Тука мене ми се допаѓа. Можеме да си направиме некој пат и да си изградиме некои други работи таму. Да. Па, ајде сега, айронов, металов, како да го направиме. Ајде, значи, подели го на отпадот. 16. Можеш сега да си направиш вакво. Ама дрвото прво. Можеш да си направиш армор? Облака? Да, да видиме што ќе има. Убава е кривет. Така, кривет. Што правиш? Кривет и што така брод, секако што знам. Да, ама да не си изгубиш, пази. И стави ги тука работите, за да ако умреш. Чека малко нещо. Да вземе, защото да си направим айрон. Туз... Шо да направим? Облека. Облека по-после, кога ќе се вратам. Значи, не, чека, значи... Така? Па, тоа е Dark Oak Wood. Мене ми се допаѓа, не знам за тебе, тебе ти се допаѓа? Што? Тоа црното дрво. Црното, да, и мене тоа многу ми се допаѓа, убава е.
Da, Kima, nisam sigura, mislim nekako koristam to drvo i kamenje. Če mi Da. videl bova i možda kjedan. Deka jas prilično dobro gradam i sestra mi nešto može ki mi kažu, i ona je dobra v gradanju. Da, mnogo sem dobra. Znam. Pa jaz se ki si priznam naučil dobro da gradam od YouTube kanal Grian. A ni nevaka ona igra Pocket Edition, možda i to ki vi snimam ko ovo ki go završam. Ne, šupram. Vozi me, I vozi me. 1.9 бродовите са много по-добри, а во другите верзии бе много лоши. Може нещо да кажа? Кажи. Вози ме, Добре, вози не е време сега за пеня. По-добро Интересно е вака. е. Тук може нещо друго ки има. Е, може да ги найдеме в Guardian Temple. А що е то, я не знам. Там кой ще са гардианите бе, како не знаеш. Ще. Упс, како си изнегуваше? Добре, а не може. Си заборавил се. Чекай, чекай, чекай. Ай, кали ме. Не може така? Леле, чекай. Тръгни се. Нине, шо правиш? Како си излегуваше, бе? На нищо икс, така. Все сме заборавили, ние, защото игравме пора на Pocket Edition и не беше вака исто. Чекай, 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 то знам. Не, че право. Кой е копче? Интер не, централа, шифт, не. А, шифт. Shift. Много Запам ти shift. шифт, а? О, заборав да си направо. А, добре за сега. Ама Айде не, да не. побързаме. Да малко сме се скръшили. Да Да, колко побързаме. снимаме? 7 минути. Айде, ки ги добивам другата епизода и ки правим кучета. Додека стигнем до дома, до тогаш ще трябва. Да, не. Дървата ги сечаме и... Така. Добре. И я мислам да правам две видео на... Едно видео на ден. И ако... Едно е добро. Не, па сега направихме две. Е добро е за пръв, аха. Дека обично луѓето. Я нямам много време сега. А она... Ай по две да правиме на еден ден. По-убаво така. Да, ма я нямам време за тоа. Па имаш сега време. Е добро. Волку часот имаш време. Ајде, треба да ги собираме. Секој си взимам по еден стак. Таму е доста. Таму. Ама Овде ги понекогаш добавам. кога ќе ми треба, Таму ги па добавам. нели рековме куќата ќе биде повеќе од камење, не ни треба Па многу. добро, но сепак. Па Ми да. сега добро да си има дрво. Ќе гранам уште некој работам. Како што ќе изградиме? Може фарма да направиме, да. Фарма ќе направиме Обавезно. секако. Сега ќе направим као фармерска куќа, така куќа за фаќање на Шаторче. риби. Да, може да, ама не знам дали ќе имаме време. Сега ќе направиме куќата и другите епизоди, останатите луѓе, ја мислам нека ќе бидам во кејв. Во кејвот ќе добивам многу работи, може да и дајменд ќе најдеме секако. Во Недар исто многу сакам да одам да ви покажам, ако вие не сте играле Minecraft. Колку имаме сега А мислам стаки доста за е. сосно? Добро, имаме доста за сега, добро. Па чекај само да добијам уште една до чини стаки. Ке завршиме. Еден сега да го довршиме стакот. Хајде.
Добро, значи после дрвава ние ќе одиме дома, ќе правиме други работи. Тоа, тоа се. Може да најдеме спонер. Тоа ведување луѓе, ова ќе биде видеото и ќе се видиме друга епизода.